Договорот за добрососедство донесе све освен добрососедство. Бугарите од сосед кој не ни беше толку проблематичен, ни станаа најголеми противници. Потписите на Заев и Борисов само ги влошија односите меѓу Македонија и Бугарија. Според познавачите, најголемата грешка во овој случај ја направија македонските власти. Поранешниот амбасадор Јован Донев за Алфа вели дека не сме смееле пред се да прифатиме таков договор, а уште помалку внесување на бугарите во уставот, бидејќи оваа тема е многу сензитивна за сите Македонци. Прво дојдовме со тоа што брзоплетоста во потпишувањето на самиот договор. Тоа е една работа од наша страна што прифативме таква варијанта на договор. Второ е уште, она што е уште полошо, тоа е што прифативме мимо договорот, а бугарите како етничка заедница да ја внесеме во уставот. Македонската јавност е многу сензитивна на прашањето на Бугарија, бугарската окупација и така натаму. Кога станува збор за спорот со Бугарија, властите во Македонија влегуваат од грешка во грешка. Апетитите кај официјална Софија секојдневно се зголемуваат поради попустливоста на Скопје, а според Донев голем проблем е и што нема посериозна реакција од Илинденска на секојдневните бугарски провокации. Проблем што македонската влада не ги спречи сите провокации, туку реагираше оштро и на тој начин да ја смиреше македонската јавност. Сега во Македонија постои впечаток, што не е без основа, дека всушност македонската влада работи спротивно на желбите на македонците. И да повика сега на смирување, никој не верува веќе на оваа влада, знаете. Покрај македонската, вината за крајно влошените односи е кај бугарска страна, пред се бидејќи две години таму изборите се една од главните преокупации на сите партии. Според Донев, Македонија повторно ќе биде една од најважните теми во предизборието. Бугарија цело време е во избори последниве две години. Политичките партии во Бугарија се обидуваат да дадат гласови на македонското прашање, посебно Возрождение, Преродба и ВМРО. Е, сега повторно имаме избори во Бугарија, така да таа ќе се заоштрува. Има порадикални изјави, подраматични сцени. Тоа е за очекување од нивна страна. Иако македонските власти ни ветуваат дека со договорот за добрососедство Бугарија веќе нема да не блокира на европскиот пат, добивме сосем друга реалност. Од Софија секојдневно ни порачуваат дека без прифаќање на сите нивни услови и уценувања, европската иднина нема да ни биде светла.